Gruevski të ishte i mirë. Ако Груевски е добар политичар, тогаш зошто поднесе оставка? На овој начин, вториот човек во ДУИ, Невзат Бејта, му одговори на претседателот ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој во своето последно интервју одвои неколку реда упатени токму кон него. Кога бев дел од владиниот кабинет, имаше пофалби за проектите, не за него лично, вели денеска гостиварскиот градоначалник, додавајќи дека ДУИ и ДПМНЕ се партии со сосема различни идеологии и покрај тоа што заедно владееја 9 години. Dhe ai bën komentimin, deklaratën. Тој ја коментира мојата изјава и ја поврзува со времето кога јас бев министер за локална самоуправа, како дел од неговиот владин кабинет 2011 и 2013 година. Тогаш беа сосема други околности. Јас имав пофалби во однос на проектите, додека на национален план никогаш не сум имал позитивно мислење за Груевски. Ние сме две партии со сосема различни идеологии и не можам да мислам како што мисли Груевски. Бејта има одговор и на тоа зошто Груевски во последно време често го спомнува неговото име. Zoti Gruevski nuk ka asgjë personale. Господинот Груевски нема ништо лично против мене, ниту ми направил нешто лошо, ниту па јас нему. Проблемот е во тоа што јас само ја кажав вистината, што мислат граѓаните Албанци за него. Во вчерашното интервју на Груевски за весникот Дневник, тој вели дека Бејта во неколку наврати ја фалел работата на експремиерот. Тој беше дел од владата што ја предводев и можам да кажам дека еден од оние албански политичари кои со највозвишувачки зборови говореле за мене и за мојата работа, не само во нашите неформални разговори, туку и на седниците на владата, што сигурно стои низ стенограмите. Има една реченица која многу често ја повторуваше, особено откако му заврши мандатот во владата и кога стана градоначалник, а тоа е дека многу научил од мене, говорејќи го тоа во најпозитивната смисла на зборот, и ми раскажуваше и дека тоа им го говорел и на македонците во Гостивар, а особено на нашите активисти. Подоцна некои од нив ми го потврдија тоа, одеше и понатаму кажувајќи што научил, но да не одам во детали, ќе кажам дека само Бејта сигурно од мене не чул и не научил да ги понижува и навредува албанците. Но неодамна во дебатна емисија на Телевизија 21, гостиварскиот градоначалник рече дека ниту една партија на Албанците во Македонија не сака да коалицира со Никола Груевски.